Растат странските инвестиции во Македонија. Вкупно 213,5 милиони евра се инвестирани во земјава од јануари до ноември минатата година. Споредено со истиот период од 2015 година, кога вкупниот прилив на странски капитал изнесуваше 192,2 милиони евра, странските инвестиции се поголеми за 20,8 милиони евра. Според извештајот на Народната банка, најмногу инвестиции се влезени од бизнисмени од Германија или 23,2 милиони евра, потоа од Турција 23,1 милион евра, следуваат Италија со 12,5 милиони, Луксембург со 11,5 милиони евра, а од Бугарија речиси 12 милиони евра се инвестирани од страна на бизнисмени во Македонија. И покрај политичката криза, расте бројот на странски инвеститори кои одлучуваат да инвестираат во Македонија. Само во последните неколку месеци од 2016 година беа најавени десетина странски инвестиции кои ќе отворат околу 3000 нови работни места. Две компании најавија инвестиции во Битола. Едната е турската компанија Целмак, која има план да инвестира 8,6 милиони евра, а грчката компанија Пластики пак најави инвестиција од 2 милиони евра во погон во Македонија. Германски ВИК за производство на апарати за домаќинство планира да инвестира 12 милиони евра во Прилеп. Меѓу најавените инвестиции минатата година влегува и индиската компанија Малхотра Кабли, која ќе гради фабрика во зоната во Бунарџик, каде ќе инвестира 10 милиони евра. Во Бунарџик и турската компанија Чагатай Кабло ќе гради фабрика во која ќе бидат инвестирани 6 милиони евра. Во Крушево пак најголемата грчка компанија за преработка на тутун Саке најави инвестиција од 10 милиони евра. А компанијата Лубринафт од Република Полска донесе одлука да инвестира во Македонија, со што планира да гради погон во Неготино, инвестиција од 10 милиони евра. Според експертите, одлуката на инвеститорите за својата инвестиција да ја направат во Македонија се темели пред се на позитивните услови, техничката поддршка, отвореноста за соработка на владата со инвеститорите, како и квалитетната работна сила. Покрај отворањето на нови работни места, позитивно е тоа што инвестициите не се сконцентрирани во една технолошко-индустријска зона, туку се инвестира во различни градови, а доаѓаат од високо развиени западни држави.